Земјоделците од регионот денеска на протест. Бараат партиите на албанците да се откажат од заедничката платформа како услов за формирање на нова влада. Во Струмица, втор ден се одржува и протестен собир за унитарна Македонија. Министерот за земјоделие Михаел Цветков на средба со земјоделците во Струмица. Договорено е новото раноградинарско производство. Обновена и проширена е патната мрежа во 2016 година во Гевгелија. За 12 месеци реализирани се инфраструктурни проекти во вредност од 874.000 евра. Добре дојдовте во дневникот на телеканал А1. Започнуваме со настаните кои го одбележаа денешниот ден на југоистокот од Македонија. Земјоделци од Струмичкиот регион со десетина трактори извозија протестен марш од Василево до Струмица во знак на поддршка на, како што рекоа, унитарноста на Македонија и зачувување на незините темели. Велат дека се одзвале на поканата да застанат на браникот на татковината. Земјоделците од Струмичкиот регион со десетина трактори извозија протестен марш од Василево до Струмица во знак на поддршка на, како што рекоа, унитарноста на Македонија и зачувувањето на незините темели. Велат дека се одзвале на поканата да застанат на браникот на татковината. Учествувате во овој протест денеска? Земјоделците мора еднаш да се разбудат. Првиот штрајк кој го направиме во Македонија беа земјоделци од Куклиш. Еве денеска пак дојдов на повик на нашите здруженија да се сетат земјоделците дека ни треба оваа држава, ни треба Македонија, да не си ја продаваме државата. Знаеме ни што значи да имаш своја држава. Нашите стари се бореле за неа, а сега некој сака да ја продаде. Мислам дека треба крајно време веќе да се разбудиме. Благодарам. Државата држи во заложниство и при тоа не дозволувајќи да функционираат институциите. Ние земјоделците до долги години, нашите предци кои сакале оваа држава да биде самостојна и се бореле, сега овие сакат да ја продадат. Која не е целта, тоа се уште не можеме да го дознаеме. За попладнево во Струмица е најавен уште еден протест на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Струмичани денес втор ден на мирен собир на градскиот плоштад, откако вчера попладнето излегоа на улиците во градот. На големиот собир тие кажаа не за двојазичноста. Промена на химната, знамето и грбот на Република Македонија, тие и денес продолжуваат собарањата. Граѓаните во Струмица порачаа дека нема да дозволат политичарите да се играат со националните интереси на Македонија само за да дојдат на власт. Еве дел од атмосферата и одговорите од обраќањето од вчера. Браниме Македонија пред раниците, ништо повеќе. Заедничка да чуваме нашата држава Македонија, унитарна, заедничка на сите народни што живеат туку Македонија. Само една може да биде. Една, само една унитарна Македонија. 2001 година ја браниме и сега ќе ја браниме. И спремни сме и со сите средства што може, значи со секој ја браниме. Паките за Македонија. Доста ни беше таа делба. Мојот татко се е борил за таа Македонија и јас животот си го давам за неа. Заев, што препорачува, што кажува дека со албанците ќе направи коалиција, направи и таа платформа од Албанија да избриша. Имаме ние македонски партии. За нив треба да биде. Раките за унитарна Македонија, сите сакаме да живееме во собствена држава, а не да бидеме во втор степен од нашата држава. Македонци сме и сакаме македонци да останеме. Аз не познавам друг народ кој повеќе страдал од предавствата на своите синови изроди како македонскиот. Историјата не памети. Друг таков пример, кога еден ист народ по традиција, јазик, вера, се разделува на разни спротивни страни, една од друга потуги. И за да не ни се случи токму ова што го рекол Гоце Делчев,
Јас, а сигурно и вие овде присутните, ги замолувам сите битни фактори во Република Македонија. Пред се мислам на политичките партии да се приклучат кон ова се македонско будење. Посебно ги повикувам оние господата од Социјалдемократскиот сојуз. Јас верувам... Ние сме тие кои што треба да ја одбраниме Македонија од нападот од сите страни. Затоа треба да бидеме спремни со голема совест, со голема свест да кажеме на сите кои што додирнуваат во ова наше македонско ткиво дека нема да го дозволиме тоа. Нема да дозволиме рушење на темелите на ова наша Република Македонија. Во наредниот информативен блок во 20 часот ќе ја пренесеме и атмосферата од денешниот народен собир во Струмица, кој што треба да започне во 17 часот. Продолжуваме понатаму со содржините од овој дневник. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство на Македонија Михаил Цветков денеска во Струмица се сретна со представниците на земјоделските задруги, откупувачите, преработувачите и земјоделските аптеки со цел поставување основа за договорно производство на почетокот на годината. Министерот за земјоделство Михаил Цветков заедно со земјоделците, откупувачите, преработувачите на работна средба за поставување на темелите на договорното производство за оваа година. Цветков вели дека преработувачите во овој период веќе треба да ги имаат неопходните податоци за да почне склучувањето договори. Така, оваа средба е закажена од минатата година и основната цел на оваа средба е да направиме некои договори во почетокот на годината помеѓу земјоделските стопанства и преработувачите, имајќи во предвид дека минатата година на состанокот преработувачите кажаа дека веќе сега во почетокот на оваа година ќе ги имаат конкретните договори, конкретните цени што ќе ги склучат за извоз. Од тие причини тие ќе имаат, ќе знаат и кои количини ќе им бидат потребни и ќе можат да ги дефинират и цените. Цветков истакна дека напорите на ресорното министерство дале резултат. Доказ за тоа според него е зголемениот извоз на земјоделски производи во 2016 година споредено со 2015. Извозот во 2016 година за 9% е поголем во однос на 2015 година. Или ако во 2015 година имавме 486 милиони извоз, веќе во 2016 имаме 530 милиони. Додека увозот имаме едно мало зголемување, некаде од 2,5%, или во 2015 година имаме 700 милиона увоз на земјоделски производи, додека во 2016 718 милиони, или имаме за 2,5%, односно извозот е зголем за 9%, додека увозот е зголемен за 2,5%. Така да тој тренд на зголемување на извозот треба да продолжи. Министерот очекува ваквиот тренд да продолжи наредните години, зашто рече дека треба упорна работа и посветеност. Странските земи ги следат позитивните примери на Македонскиот институт за акредитација. Институтот, како глобална алатка за работата на јавниот сектор, доста успешно функционира. На 200 фирми во Македонија се акредитирани, што ја прави Македонија докажан систем за акредитација. Да, Институтот за акредитација обстојува веќе како самостојна јавна установа веќе 14 години. Претходно исто така тој постоел, мислам самите активности, самата работата, меѓутоа во склоп на некои други институции. Од стручен аспект во буквален, да кажем, превод акредитација, тоа значи потврдување на компетентноста на определена институција, дали е тоа лабораторија, дали е тоа инспекциско тело, дали е тоа сертификациско тело, значи компетентноста за дејноста која што ја обавува. Значи тоа е вака накратко како по некоја дефиниција. Иначе што значи кога велиме потврдување на компетентноста? Тоа значи дека било која лабораторија, инспекциско тело или сертификациско тело, за да сака да се акредитира, значи мора да исполнува услови од соодветни стандарди. Секоја од оваа област си има стандард. Например, за лаборатории, тоа се меѓународни стандарди, ISO 17025,
За инспекцијски тела, тоа е ISO 17020. Имаме посебно за медицински лаборатории, тоа е 15189. И за сертификација која говориме, значи тука имаме за менеджмент системи, тоа се популарните ISO 9001, 14000, 18000, значи ние ги акредитираме сертификацијските тела кои што после ги имплементираат тие стандарди. Понатак имаме сертификација на производи, вака најпопуларно е, например, органското производство, градежните производи и слично, и сертификација на персонал. Значи, тоа е она кое што ние како институт ги акредитираме, тие установи кои што сакат, односно кои што ја обавуваат оваа дејност. Следно вака што е битно, кој велиме од аспект на компетентност, значи ние составуваме тимови кои што ги прават тие оценки, дали се тоа редовни, вонредни, надзорни, зависно од типот нели на оценката. Тие тимови има по двајца најмалце, да кажеме, членови оценувачи. Едниот е водечки оценувач, кој што доаѓа од редот на вработените на Институтот за акредитација, и тој е задолжен за тие општи процедури во институцијата, од организационата структура па понатака. А секогаш вклучуваме технички оценувачи или повеќе се познати како експерти, меѓутоа кај нас во нашата хиерархија, да ја кажам, експерт е најниското ниво, бидејќи за да дојде некој до технички оценувач, мора да помине обуки од наша страна, па мора да изведува обуки под наш надзор, па дури после тоа го стекнува звањето, нели, статусот на технички оценувач. На 59-та седница на Советот на Општина Гевгелија од страна на советниците беше усвоен извештајот за реализација на програмата за изградба, реконструкција, рехабилитација, одржување и заштита на општинските патишта и улици во Општина Гевгелија за 2016 година, според кој во општината биле изградени и реконструирани улици и патишта во висина од 874.000 евра. На 59-та седница на Советот на Општина Гевгелија од страна на советниците беше усвоен извештајот за реализација на програмата за изградба, реконструкција, рехабилитација, одржување и заштита на општинските патишта и улици во Општина Гевгелија за 2016 година. Според него, во текот на минатата година во Општина Гевгелија биле изградени, реконструирани и уредени улици, тротоари и пешачки премини во вкупна вредност од 874.000 евра. При тоа на седницата беше нагласено дека минатата година во општината биле изградени нови улици во должина од 1244 метри, а со површина од 5050 метри квадратни. Нов асфалт е поставен на повеќе улици во Гевгелија, во населените места Богородица и Прдеци, со вкупна површина од над 8000 метри квадратни. Покрај ова, за зимско одржување и редовно расчистување на локалните патишта и улици, минатата година од општинскиот буџет биле издвоени 1.500.000 денари. Во текот на минатата година изградена е нова сообраќајна сигнализација на патиштата во општината во вкупна вредност од 53.750.000 денари. А пак за машинско одбележување на улиците со хоризонтална сигнализација биле издвоени 319.000 денари. Од реализираните зафати за подобрување и одржување на патната инфраструктура минатата година треба да се издвои изградбата на уште 2 километри од патот Негорци-Серменин, изградбата на новата улица Гоце Делчев во село Мрзенци, како и изградбата и реконструкцијата на повеќе улици и краци. Првиот камп за млади иноватори и предприемачи кој го организираа Центарот за развој на Југоисточниот плански регион и Нулич Центарот започна вчера во Стар Дојран. На кампот учесници се млади луѓе што живеат во општините од Југоистокот, а ќе учат за повеќе сфери од економијата. 15 млади од Југоистокот од вчера се дел од кампот за млади иноватори и предприемачи, кој се одржува во Стар Дојран, ќе трае до недела во организација на Бизнис Центарот, формиран во рамките на Центарот за развој на Југоисточниот плански регион и Нолич Центарот. Според организаторите, активностите на кампот ќе бидат од сферата на бизнис предприемништво, иновации, маркетинг и менеджмент, обуки за изработка на професионална биографија, а ќе има и спортски активности. Бизнис центарот има започнато со работа пред 2 години, поддржано од Министерството за локална самоуправа и сите активности што досега ги реализираме. Целта е поддршка на бизнис секторот, а пред се другиот дел е на младите во однос на нивниот личен развој и
и развивање на предприемачкиот дух кај младите. Така да една од овие активности е токму бизнис кампот што се одржува во Доиран во моментот, што ќе трае цели 5 дена со 15 млади луѓе. За учество во кампот имаа можност да се пријават полнолетни граѓани од 18 до 29 години, кои живеат во некоја од 10 општини во југоистокот и што ќе понудат сопствена идеја или план за работа. На кампот за иноватори и млади предприемачи, која што се организира сега во Доиран, е организирана на тој начин на кој што им овозможува на младите луѓе кои присуствуваат на кампот да појдат на едно креативно патување, чија крајна цел е да се генерираат добри бизнис идеи кои ќе можат да се претворат во едни успешни предприемачки бизниси. Доиран како место ги овозможува најдобрите услови во Македонија за организирање на вакви настани. Блиско е до природата, овозможува лесно да појдеме на тоа креативно патување, овозможува тие да се дружат и сето тоа да биде во една убава, пријатна атмосфера. Се надевам дека во иднина и други организации кои што работат на полето на вклучувањето на младите во општеството ќе организираат вакви настани во Доиран и во самиот југоисточен регион. Со цел успешно да се спроведе кампот, ќе учествуваат и познати предприемачи од регионот кои ќе ги споделат своите приказни со учесниците. Ако Интернационалниот ден на жените 8 март досега се славеше во рестораните и кафулињата, последните неколку години понежниот пол се одлучува денот да го прослави на патување во странски земји. Од туристичките агенции велат дека интересот за денот на жената и оваа година е голем и дека досега се направени голем број аранжмани. Кој што секоја жена со задоволство го очекува, веќе ни се ближи, бидејќи оваа година се паѓа во средина на работна недела. Ние сите патувања по повод овој празник ги насочивме во викендите кои што се пред или после 8 март. Оваа година во споредба, ако споредиме со годините наназад, можам да кажам дека понудата за 8-мартовски патувања е најголема, значи најразновидна, најмногубројна. Ова се однесува повеќе на авионските патувања, бидејќи како новитет овој 8 март се понуди тура за Малта, за Лондон, за Швајцарија, како и Шварцвалд, германскиот регион. Очекувано беше оваа година да се поголем дел од патувањата да се затворат порано, бидејќи ги објавивме уште во јануари месец со екстра поволни цени, со попусти, и тоа е всушност и причината поради која некои патувања, како авионски, така и автобуски, се затворија за продажба. Тука би го спомнала Милано, кој што како дестинација беше понудена за 199 евра и веднаш по објавувањето фактички понудата беше затворена, распродадена. Од автобуските патувања, класично, како и секоја година, Европа е целосно покриена со аранжманите за Будимпешта, 109 евра за 2 ноќевања со појадок, со водичи, со превоз. Виена, Прага, целосно Италија покриена со Рим, Фиренца, Венеција со Трст, Милано, Верона, Чинкве-Тере, Пиза, Сиена. Потоа дворците на Баварија, Букурешт со Трансилванија, исто така има доста интерес. Што се однесува пак на автобуските програми, од секогаш биле најбарани, најкратките патувања. Тука ќе ги спомнеме еднодневните, дводневните, тридневните патувања, како што се, например, манастирскиот комплекс и феномен Метеора во Грција, Лутраки и Банско со 2 дена, или Балканската метропола Белград, која што оваа година е така поактуелна, со 2 ноќевања, со разглед, со посета на Скадарлија, на сплавови и така натаму. Фондацијата Елена Лука продолжува со одржување на обуки за млади средношколци за родот и за родовата рамноправност, чија цел е да се надминат предрасудите за нерамноправноста помеѓу мажите и жените. Овие обуки се одржуваат во повеќе градови на југоистокот, а денес таква обука се одржа во Радовиш.
Со цел да им се подигне свеста за нееднаквоста помеѓу мажите и жените на младите, Фондацијата Елена Лука ја одржа првата работилница на тема Родот и родовата рамноправност во Радовиш во Средното општинско училиште Коста Сусинов. Како што истакна Благородна Шопова од Фондацијата, овие обуки ќе им помогнат на младите средношколци да научат за родовите улоги и родовата социјализација во општеството. Денес сме во општина Радовиш, во Средното општинско училиште Коста Сусинов и денес ќе се реализира првата од циклусот работилници на тема Родот и родовата рамноправност. Значи, младите ќе имаат можност пред се да слушнат за концептите на родот и развојот, односно за родовите улоги кои што се формираат, кои што се општествено конструирани, за родовата социјализација, за тоа како нееднаквоста и тие стереотипи за улогата на жената почнуваат во семејството. Како што истакна и директорката на Средното општинско училиште Коста Сусинов, Венка Тадирова, ова е одлична можност за учениците да научат повеќе за концептот на родот и развојот, како и родовите улоги. На обуките ќе присуствуваат и психологот и педагогот на училиштето со намера да им помогнат на учениците да ги надминат предрасудите. Денес во нашето училиште започнува повеќедневни работилници, ова ќе во повеќе наврати ќе имаме еднодневни работилници, со што ќе бидат опфатили група на ученици од различни возрасти, со цел да ги пренесеме сите информации или да добиеме информации од нив, како да ги надминеме предрасудите, кои што, иако мислиме дека се надминати, сепак со години ги носиме и традиционално ги пренесуваме од генерација на генерација. Обуки од ваков тип оваа фондација одржува во повеќе градови на југоистокот и освен млади средношколци, со нив се опфатени и бесплатни обуки и проекти за самохрани мајки во делот на предприемништвото, стипендии за средношколки и студенти и слично. Инаку Фондацијата Елена Лука е основана во 2016 година. Во Струмица денеска беше промовиран водич низ услугите и постапките на општина Струмица. Овој водич е последна активност на Центарот на заедницата за 2016 година, а изработен е со цел полесно оснаоѓање низ администрацијата на општината и разбирање на општинските услуги, како и намалување на бирократските процеси. Водич содржи исто така информации за надлежностите на општина Струмица, надлежностите на градоначалникот на општина Струмица, надлежностите на советот на општината, а потоа се оди чекор по чекор, одделение по одделение, кои се надлежностите на конкретното одделение, кои се услугите кои што ги дава тоа одделение и како тече постапката и процедурата за аплицирање и добивање на таа општинска услуга. Исто така во самиот водич се представени и сите образци и формулари за секое одделение кои се потребни за пополнување од страна на граѓаните за добивање на соодветната општинска услуга. Исто така овој водич ќе може да граѓаните да го добијат од канцеларијата на Центарот на заедницата на општина Струмица и во сите згради, во сите објекти кои што се под надлежност на општина Струмица, почнувајќи од главната општинска зграда, зградите на урбанизмот и комуналните дејности, сите други служби и институции кои што се под капата на општина Струмица. Исто така ние ќе се потрудиме и со други активности уште повеќе да го промовираме овој водич, бидејќи поентата е да им помогне на граѓаните при добивањето на општинските услуги, бидејќи една од главните цел на концептот општина по мерка на граѓаните е обезбедување на поквалитетни и поефикасни општински одлуки. И за крајот овој дневник следуваат најновите информации од светот и регионот. Во текот на изминатата ноќ при операцијата на грчките пристанишни власти југозападно од Пилос се пронеден брод со 85 нелегални мигранти, пишува весникот Вима. Сите мигранти биле превезувани со друг брод до пристаништето Каламата. Се смета дека еден од мигрантите и телефонирал на полицијата во Каламата и јавил дека има проблем со бродот. Пристанишните власти биле известени и презеле акција за пронаоѓање на бродот.
Апелациониот суд во францускиот град Колмар ја одложи одлуката за екстрадиција на Рамуш Харадинај во Србија за 6 април. Поранешниот косовски премиер и лидер на ОВК Харадинај беше уапсен на 4 јануари на аеродромот Базел Милус по потерницата која по него ја има распишано Србија. Харадинај во Србија се товари за војни злосторства на српското и останатото неалбанско население за време на конфликтот на Косово. Инаку по приведувањето на 4 јануари, судот го пушти на условна слобода на 12 јануари, но тој мораше да го придаде својот пасош и доби обврска 2 пати неделно да пријавува во полицискиот комесаријат. Пораз за премиерката Тереза Меј, Домот на лордовите донесе одлука за промени во нејзиниот закон за Брекзит. Временскиот план за излегувањето на Велика Британија од Европската Унија сега би можел да биде забавен. Мнозинството на членови на Домот на лордовите гласаше за амандманот со кој во законот за Брекзит се гарантираат правата на странците од Европската Унија кои живеат во Велика Британија. За премиерката Тереза Меј ова представува барем символичен пораз. Државните болници во Грција денеска ќе примаат само итни случаи поради 24-часовниот штрајк на лекарите кои протестираат против новиот закон за осигурување. Штрајкот е поддржан од лекарскиот синдикат кој ги повика своите членови да учествуваат во протестот и во планираниот за денеска митинг пред Министерството за труд во Атина. Лекарите бараат намалување на трошоците за осигурување, за итна исплата на долговите на државата кон социјалното осигурување и за пронаоѓање средства за осигурителните каси. Ова е последната информација за овој дневник. Со најнови информации од регионот се вклучуваме повторно во 20 часот во живо од студиото во Струмица. Пријатно!